Енергетската ефикасност на Делчевската деветолетка Свети Климент Охридски и донесе заштеда од 520 000 денари за само една година. То едносменско работење беше проект на училиштето вреден 245 000 денари, со што се направија 4 нови училници, адаптирани, и учениците преминаа сите да работат во едносменско работење. Веднаш потоа продолжи проектот доделен од Министерството за образование во вредност од 183 000 евра, со кој што проект беа сменети сите прозори и сите влезни врати во училиштето, значи целата столарија и кровната конструкција на едната од училишните згради. Заштедените пари ќе се реинвестираат за потребите на училиштето. Овие пари во 2017 се направени како проширување на буџет и овие пари ќе бидат инвестирани 440 000 денари за купување на лаптоп компјутери за потребите на училиштето и наставата, а останатите пари ќе бидат наменети за смена на внатрешните врати во училниците. Последната инвестиција во ово училиште е реконструкцијата на 4 санитарни чворови, но инсталацијата на 6 калорифери за затоплување на спортската сала, што е привремено решение додека не се приклучи спортската сала на парната инсталација на училиштето.